Дена собранието треба да биде распуштено. До тогаш власта со измени на законот за кривична постапка ќе се обиде да им ги врзе рацете на обвинителите. Обвинение ќе може да се изрече дури 90 дена по истрага. На свирчето од Американската амбасада, албанскиот политички кампус се премисли. Велат нема да гласат за измените во законот. Во меѓувреме, зареди објавите за отворање на истраги на специјалното јавно обвинителство, а падна и првиот притвор. Дали распуштањето на собранието зависи директно од истрагите на специјалното обвинителство? Дали по втор пат собранието ќе се пишмани за распуштање? Се прашањата на кои вечерва ќе бараме одговори со моите гости. Добре дојдовте во најновиот Клик Плюс, со мене во студиото вечерва се. Веднаш до мене господинот Иван Величковски, претседател на Либералната партија. Добро вечер и добре дојдовте. И благодарам што ја прифативте. И господинот Насер Зибери, политички аналитичар, поранешен пратеник, добро вечер и за вас. Го очекуваме секој момент да пристигне во студиото и господинот Петре Шилегов од Социјалдемократскиот сојуз. Инаку пред да започнеме со дебатата, да објаснам дека вечерва беа поканети и од ВМРО ДПМН, конкретно упатив покана до Антонио Милошовски, Павле Саздов и Зоран Илиовски, но ниту еден од нив не ја прифати поканата за гостување со образложение дека имаат неодложни обврски. Господа, првото прашање за вас, како ги оценувате акциите на специјалното јавно обвинителство? Сите акции почнуваат на буквата Т. Ке има ли следни и кое ќе биде таа? Господине Величковски, првото прашање за вас. Благодарам. Секако дека истрагите на специјалното јавно обвинителство, целокупното водење на постапката, ја оценувам и позитивно, и во насока на остварување на очекувањата и потребите, не зборувам на политичките партии, туку на граѓаните. Второ, изрекувањето на притворот нема да го коментирам, како што не ги коментирав ни предходните одлуки за одбивање на изрекување на таква мерка. Да, затоа што во принцип знаеме дека во Македонија беше многу често изрекуван притвор во период до пред една година неселективно, значи автоматски, по барање на обвинителството, но сега имаме една специфична ситуација каде што забележувам дека се создава веќе една атмосфера која исто така би сакал да замолам да ја спречиме или така да кажеме да не обзиме еуфорија. Еуфорична вие атмосферата? Да, мислам дека особено во социјалните мрежи се создава една атмосфера како да е се завршено. Ќе го цитирам оно што го твитнав пред значи минатата вечер и оно што го соопштувам јавно. Едноставно значи повикувам значи не сакам да бидам парти брейкер нели да се нарушува задоволството, но никој не треба да бара задоволство прво и основно во ваква мерка, туку треба да бараме задоволство во задоволување на правдата. Второ, ова не е една војна, значи не значи една битка. А на крајот на криштата ова во моментов повеќе личи на распоредување на силите, ако сакаме да се изразуваме така. Но она што би замолил, значи сега е да се оди во потполна поддршка на истрагите и постапките на специјалното јавно обвинителство. Знаете дека како партија до сега во три наврати, во клучни моменти кога сме ги проценувале, сме сметале дека е необходно да се даде јавна поддршка. Сега веќе повикуваме и на тоа дека политичките партии треба да престанат и да го бранат и да го напаѓаат специјалното јавно обвинителство. Да проширам само малку една кратка интервенција во самото ова, да го објаснам зошто е тоа така. Предолго во Македонија институциите се една врста на ѕид, во кој правдата се удира и се одбива назад. Сега е потребно да ги се вратиме на создавањето на основните вредности и секој од нас политички чинители тоа мора да го прави најодговорно. Тоа значи дека и во проценките какви потези ќе треба да бидат преземени во институциите, во политичките институции, ќе треба многу внимателност, но не би сакал да должам тука натаму, значи сметам дека господин Зибери тоа како има што да каже, а верувам дека и сите други ќе имаме доволно прилика да зборуваме. Прашувам затоа што во првата и во втората акција во Титаник практично и во тортура немаше определен притвор, а стануваше збор условно речено за многу по тешки кривични дела за сторничко здружување. Тука имаме само за злоупотреба на функцијата и за фалсификување на исправи, а имаме определување на... Го разбирам прашањето, но и да се соочиме со уште неколку факти. Значи, ако гледаме структурата на пристапот на специјалното јавно обвинителство, забележуваме дека се опфаќаат клучните елементи кои што се смета дека, или институции кои што можеме слободно да оцениме дека ја попречувале правдата во еден долг период.
Тоа значи дека ако значи притисокот беше не само врз институциите од доменот на внатрешните работи, туку сега забележуваме како тој притисок сам си го создава судството, во кое видете многу интересна ситуација. Груевски формално не се меша, бидејќи тие луѓе како да се сега во правосудството, не само во судството, туку во правосудството воопшто. Сега тие луѓе во совет за обвинители и во судовите и слично, сега како да веќе се борат за самите себе. Значи, доаѓаме во момент кога овој процес, онака како што е дизајниран, ќе се соочи со клучните проблеми. Тоа значи дека треба да се декомпонира еден систем на вмрежени садови, поврзани садови, кои сега треба да бидат значи, оставени практично надворот формално политичко влијание, но треба да го одработат сето она за што се создавале во одредени нечии црните втерчиња. Затоа... Подсетувам, сега е потребно доволно време, бидејќи времето е еден од инструментите што ќе му биде потребно на специјалното јавно обвинителство. Сега кажувам дека на политичките партии, а особено на опозицијските политички партии, е да овозможат и тој инструмент да биде овозможен на специјалното јавно обвинителство. Се надам дека за почеток е доволно. Да. Господинот на Управата за безбедност и контраразузнавање. Па, одговарајќи на ова прашање, дозволете да се надоврзам на нешто што предходно беше споменато. Прво, зошто експлицитно кажав дека позитивно ја оценувам оваа акција и зошто во делот, да речеме, на притворот, јас би сакал да уфрлам и уште една димензија која не е разработена, а сигурно во прелодините медиуми тоа нема и да се слушне. Зошто на крајот на криштата да не се види, да не се погледне и другиот аспект, дека некогаш и притворот е заштитно средство? Ова може да биде доживеано малку саркастично, но ако ја погледнеме суштината под лавоко, може да биде многу интересно. Второ, зошто допирот, односно таргетирањето на ДБК, значи, или таргетирањето во случајот сега, ајде, прво да тргнеме од петата управа, како таква, зошто во овој момент не се навратиме на основната забелешка, на извештајот на ПРИБ, каде што се кажува дека, всушност, тајните служби и ресурсите со кои тие располагаат треба да бидат во фокусот на вниманието и дека практично тука можеме да го извлечеме заклучокот дека тука нивната политичка контрола и злоупотреба е всушност изворот на проблемите кои цело едно општество го држат во изминатиот период за кој што зборуваме од овие десетина години, а слободно можеме да ги отвориме прашањето и малку пошироко па да се осврнеме на целите 25 години на независност на Република Македонија. Значи, од тие причини, таргетот на специјалното јавно обвинителство по ова прашање за мене е многу значаен. Второ, ова го отвара прашањето за кое што ниту една политичка партија до сега не зборувала. Еве, Либералната партија го кажува тоа и откривам дел може би од нашата предизборна програма, но подобро е сега да зборуваме за тие работи, нема тука ексклузивност. Македонија се покажува дека има потреба од донесување на два закони. Едниот е за јавен ред и мир, а другиот, по пример на европските земји, а другиот е закон за контролата и примената значи, на, односно работењето на овие, така да ги наречеме, тајни служби. Што мислите, зошто е тоа во 90% земји членки на Европска Унија и НАТО така уредено? За да може после да зборуваме за вториот аспект на цивилна контрола, врз работењето на тајните служби, односно врз примената и на сите оние електронски следења на комуникација и слично. Особено во вакви периоди каде што целиот свет е изложен пред глобални закани, тоа е необходно. Но ако ние сакаме да си ги построиме, да се построиме во НАТО, како што тврдиме еве 25 години, а гледам дека баш многу фактичка волја за такво нешто нема, тогаш треба да се вратиме зошто и каде ние потфрламе. Првата точка е цивилната контрола врз тајните служби. Како тоа парламентарната комисија немала сознание дека уништувана опремата? Потврлила ли во... Јас сум како заменик председател на таа комисија од 2011 до 2014, јас сум обврзан да зборувам за да не зборувам за работи кои се содржани во сознание, односно кои се сознание што сум ги стекнал врз основа на тие извештаи. Но еве ќе ви кажам за она што можам да зборувам. Тие извештаи де факто се таква празна хартија, како и целокупното работење. И сите што сме имале пристап до тоа работење, всушност ни покажува дека ниту можете, барем во тој период тогаш, ајде да не тврдам за сега, ниту можете да извадите обична статистика за успешноста на службите кои вие ги контролирате. Број на операции, број на неутрализации, број на проблеми, обшто, значи, зборуваме за нешто што треба да биде реално и јавно достапно.
Ако вие може да отворите на сайтот на ЦИА и да ги дознаете, нели, нивните согледувања за одредени прашања, некои основни органиграми, па не може да веруваме дека македонската ДБК е по, така да кажеме, по-супервен од нив. Нема шанси. Но ако зборуваме за номинална транспарентност, за оно што ќе значи за граѓанското обштество, за оно што ќе значи контрола врз јавните ресурси и врз примената на специфични мерки, кои што, Бога ми, можат и тоа како да загорчат живот на луѓе, особено ако се применете во политички цели, е за тоа државата и политичките партии кои излегуваат и нудат решение како да управуваат со институциите, Бога ми, тоа како се одговорни. Значи, да не изгледа дека не сакам да го одговорам прашањето. Напротив, значи, мислам дека сега се, тоа е паниката во сите, така да кажеме, отпори кои што се применуваат кон, кои што се пружаат кон специјалното јавно обвинителство. Значи, целта е да што е можно повеќе се спречи тоа спирално движење кое се повеќе во форма на инка, на крај се сосредоточува на клучните точки на злоупотреба на политичката моќ. И одма да почнам со уште една констатација по ова прашање. Од моментот кога двете политички партии големи имаа во своите раководства високи представници во своите раководства, тие беа начело на службите, во тој момент се знае дека политиката длабоко влегла во нашите служби, кои што се задолжени за таков тип на безбедност. Вториот дел на проблемот е што ние во моментов имаме закон за внатрешни работи, кој уредува и таа материја. Ама ако ги отворите тие членови во законот, и ако видите, па огромен број на прашања се оставени на подзаконско регулирање од страна на министерот. То се различни правилници, то се различни или упатства, кои што ќе се согласите дека не зборуваат за структуриран, така да кажеме, организационно предвидлив, суштински остварлив систем. И затоа ќе имате службите да се користат за слушање вакви или такви телефонски разговори на противници, неистомисленици, а по оно што го слушаме од најразлични снимки, се слушало многу приватно, многу повеќе од тоа што било необходно. И извинете уште еднаш за мојата екстензивност, значи во оваа материја сум имал пристап. Основната задача на цивилната контрола е употребата на јавните средства и грижењето како човековите права да не бидат прекршени со употребата на посебни мерки. Но ако сакаме да зборуваме, и реално. Дали ние имаме едно министерство во кое што за внатрешни работи, во кое што се почитувала професионална хиерархија, а во која партиската дисциплина и партиската меритократија, односно партократијата, не била изразена во изминатиот период. Дури доаѓаме до ситуација во која ќе видиме дека од атентат врз председател, од нерасчистен пат на авион на друг председател, од милион, значи ова се веќе ако не се лажам, е трет случај веќе во кој што зборуваме за прислушување. Тоа го зборуваа пратениците на опозицијата во периодот од 2008 до 2014 исто така. Тоа беше јавна тајна. И сега ние се правиме недоветни и се правиме изненадени. Не. Затоа потенцирам уште еднаш. Нашата задача е во овој момент да обезбедиме, зборам како политички чинители, да обезбедиме доволен период за процесирање натамошно, бидејќи од тоа како се уништувала опрема, ќе дојдеме и до тоа како се уништувале и записи. Зошто да не зборуваме дека има и хартијани записи, да предпоставиме дека има и хартијани записи, значи не се чува се во аудио или во електронска форма. А каде се тие се постава прашањето каде се и тие записи? Јас ќе ве потсетам на една, јас ќе наречам така, политички монструозна прецизност. Законот за, ако не се лажаме, сметководствена вредност, нешто во тие прашања беше и за амортизација на основни средства за работа. Пременувам во 2015 година. Сакате да ми кажете дека некој не се подготвувал уште од тогаш за вакви операции? Сакате да ми кажете дека само во Министерството за внатрешни работи недостасуваат, да кажеме, вакви опреми или се уништувани вакви опреми и не станува збор за друг тип на институција? Не. Сигурни сме во овој момент, не можеме да имаме барем еве да кажеме така политички очекувате коректно, да се не можеме да имаме истрагата за овој за оваа акција, за ова да, очекувам и особено кога се гледа, значи сега Тара Шумонијада и во судот, каде што имаме одбивање да се издаде налог за претрес, замислете. Па потоа да се види, значи имавме дали претседателот на судот интервенирал, дали ја променил или не ја променил него променил налогот. Па после тоа имаме, значи, постапка во која што се одредува притвор, сега имаме обжалување, 48 часа се, значи, во прашање, не сакам сега да навлегувам во тие прашања, тоа си одлука на судот. Ние доаѓаме низ овие постапки.
до суштинската проекција, односно до проблемот во суштинската проекција во пржинскиот договор, кога се предвиде само специјално јавно обвинителство. Кога зборувавме минатата година дека тоа не е доволно, се смеја, нели, либерална партија, ајде што знаат. Волет денеска или од пред месец дена веќе активно сите политички чинители велат во опозицијата потребно беше специјален суд. Значи зошто го велиме ова? Едноставна е причината. Правите еднаш преседан. Еден преседан со специјално јавно обвинителство можеше да биде следен и со тој тип на преседан. Но основната интенција на сите кои што помагаа во создавањето на пржинскиот договор беше да всушност судството влезе во кострет само со себе и да го да овозможи да тоа низ овие процеси да се обиде да се реформира. Никој не очекуваше дека вака длабински се проблемите во судството. Сега не велам правосудството, но очигледно кога се гледа однесувањето на Советот за обвинители, бога ми целокупниот правосуден систем е доведен во прашање и се гледа дека тоа ја спречува правдата во Македонија. Само да повелете. Да, нешто. Значи обвинители Мађар Телеком и Верушевски на Јанава. Не знам дали Советот на јавни обвинители ќе го направи тоа, но очигледно е дека сите овие скаламуци што се случуваат во моментов, се слушна само обид да тие клучни прашања бидат тргнати на страна. Охрабрува, да речеме, значи, прво сакам да кажам, дека ништо не може да средат само 3 или само 11 обвинители. Или тие ќе имаат јавната и политичката поддршка од оние кои што сакаат владење на правото во земјата, или ќе останеме на тоа да се радуваме на поединечни обиди кои на крај не мора нужно да вродат со плод. Тоа е прва работа. Значи не сакам целиот товар да падне на специјалното јавно обвинителство. На тоа сме должни и за тоа сме одговорни како политички чинители, оние кои што сме решили да се бавиме со политика. Прва работа. Второ, охрабрува најавата дека тие ќе започнат собствена истрага, а подсетувам дека на крајот на криштата истрагата е завршена и во други земји. Документите се достапни и во други земји. Делото по тоа основа само не треба да се дозволи да застари. Најавата која што е дадена е клучна и мислам дека таа е една од причините зошто голема е форсирањето на 5 јуни како датум за избори. Оно што е натаму битно и господинот Паксеа Зибери, ќе дозволите јас да се надоврзам на една ваша констатација, дека анкетните комисии ја изгубиле смислата. Значи, за се има, секогаш има, за се се потребни двајца, па некогаш дури и за кавга, и за вина, и слично. Окей, се согласувам дека анкетната комисија, како таква, не ги извршувала зададената задача на, и можност што треба да даде за опозицијата во изминатиот период. Но не можам да преболам што анкетната комисија, создадена согласно пржинскиот договор, во која требаше да имаме и јавни сослушувања на министрите, одеднаш мистериозно добино... Не затворени за јавност. Ама ве молам, па кој е тој што може да се согласи? Ја јас како пратеник од опозиција, никогаш не би се согласил, па ни по цена на, да не започне само еден проект, не можам да се согласам со компромис, кој што ја нарушува суштината на постигнатото решение. Анкетна комисија затворена за јавноста, тоа вие да ви кажам право исто како да сте држале седница на собрание во Централниот комитет на ВМРО ДПМН. Значи, не може тоа да помине. Прва работа. Второ, да се откаже опозицијата од расположлив ресурс. Нема шанси. И трето, ниту еден компромис кој што се заснова на темелни прашања, на решавање на темелни проблеми, компромисот тука не може да се бара. Можеме да бараме компромис во модалитетот. Може да бараме во брзината, ако така сакаме да кажеме. Ама не и во истражувањето и доаѓањето до вистината. Се согласувам дека парламентот е законодавен дом. Вистината судски ја утврдува судот. Но утврдувањето на политичката одговорност е токму на парламентот, бидејќи тој ги избира пратениците. Е сега што е, тој ги избира, ја избира извршната власт. Е сега што е оно што ниту господинот Зибери, ниту јас не би се согласиле, а тоа го имаат направено многумина, кои потоа ги аминуваа сите одлуки и предлози на владата. Тоа се така наречените меници. Јас сум убеден дека ниту вие, а за себе знам, ниту меница сум подпишал, ниту на некого сум му дал бланко оставка. Значи, многу лесно се правеа преседани. За некои од преседаните можеме да ги бараме грешките и во опозицијата. Во првиот момент, кога постоеше согласност да се прифати писмена оставка, направен е преседан и направен е прекршок визави уставот, кој е јасен.
пратеникот гласа по собствено убедување, поднесува оставка на седница. Вие сте едни од креаторите на уставот. Без оглед на тоа какво било гласањето, една од причините зошто е донесена таквата одредба е токму поради стравот дека политичките раководства ќе се наметнат над избраните представници и дека всушност пред 25 години сте покажале поголема мудрост и одлучност од што ние имаме денеска оваа модерна политичка генерација, така да наречеме, инвентивност. Значи, ако се сака да се направи злоупотреба, секогаш може. Но во основа, основен бранител, основен браник, црвена линија, се вредностите кои што ги застапуваат политичарите и граѓаните кои нив ги бираат. Денеска повлекување, затоа кажувам, денеска повлекување пред било каков притисок. Истото се однесува и сега што треба да направи опозицијата според мен. Ово го кажувам без било каква обврска или можност нешто да добијам. Напротив, не можеме да бидеме внатрешен чинител во процесот, но се чувствуваме должни и обврзани да кажеме што треба да се направи. Прво, може би ја носам малку на поинаква тема. Секако, темата е дигресивна и отворена, да. Благодарам на разбирањето. Ако денеска опозицијата е подготвена, во собранието е подготвена да подклекне под 5 јуни, по сите овие замки кои што се поставени и мини, тогаш тоа ќе биде предавство на потребата од временски период, од чист, недвосмислено признат избирачки список од сите. Тоа значи го доведувам во прашањето. Оној момент кога во Државната изборна комисија некои членови рекоа, ние на оваа точка излегуваме, 89.000 кога... Па потоа се враќаме. Сега што треба петка да им пишеме за тоа или значи не е тоа прашањето, тоа е прашање на политичка одлука. Тоа е прашање иако Државната изборна комисија е нели независен орган кој треба да се води од стручност. Тие луѓе имале забелешка. Таа забелешка на крајот не е нотирана со нивното излегување и со надгласувањето како принцип утврден согласно пржинскиот договор, ние доаѓаме до истата небитност на Државната изборна комисија во процесот, од едноставна причина што секогаш мнозинството ќе биде на страна на власта, потекнувајќи од таму. Не сакам тука при тоа да навредам ниту експерти, ниту ништо. Но ве молам, живееме во Македонија, земја што по попис има 2 милиони, што де факто не верувам дека има повеќе од 1,5 милиони жители, во кои сите по некаква линија се поврзани, се знаат, имаат, дели, разноразни... Родниски или какви да се врски, така, да. Затоа, го наметнувам и ова прашање кое што лебди во воздухот и повторувам тоа што сме го кажали уште на 18 март. Кредибилни избори не може да има во овој момент со ваков тип и со вакво спроведување на активностите. На крајот на кришетата до 89.000 теренски проверки. Ние можеме да се залажуваме. Прво бројката е сивната од 350.000 на 89.000. 124.000 така да ги да речеме контингент на гласови за кои што не знаеме каде ќе гласа, едноставно лепди во воздухот. Сега ниту звездичките веќе не се во игра, нели, за означување тие кои што се оцелени. Е па сега за која кредибилност ние зборуваме? Тоа е прво прашање. Второ, за медиумите нема ни причина да зборуваме, забележуваме дека веќе сите некако тоа прашање го тргаат на страна. Сите поднесува свој предлог закони до собранието, еве конкретно ги спомнавте медиумите. Зашто станува збор за дисонантност на ставови или за некаков политички дил? Станува збор за истиот хаос кој што ВМРО ДПМН сака да го создаде. Тука немам сомнеш. Единствено за мене добро прашање зошто опозицијата би сакала да се вклопи во тој хаос. Бидејќи во организиран хаос видовме до сега дека власта се вклопува одлично. Всушност таа го создава. Сега ќе се создава притисок, верувам и јавен и преку сите мегафони и слично, дека никој нема да смее да каже дека избори на 5 јуни не се добро да се одржат. Е да видиме отворени. Граѓаните во добар дел многу им е јасно дека сето ова за што се зборува како фама, па нели имаме глумење на мачо политика, кој е тој што кој смее да каже дека нема да бидат кредибилни изборите на 5 јуни. Некои луѓе веќе си бараат јавно да го чујат тоа што сите го знаат. Вие забележувате дека енергијата не за тоа кој да дојде на власт, туку за барање на вистината е зголемена. Значи јас не зборувам дека утре врз основа на таа енергија ќе дојде, не знам, Ивон или Насер или Васко. Не е битно тоа. Тоа ќе биде во моментот, тоа ќе биде битно во моментот кога граѓаните ќе можат слободно да избираат. Ама во овој момент граѓаните имаат потреба да ја дознаат вистината, не вистината на ВМРО, не вистината на СДС, не вистината на ДУИ, туку она вистинската вистина. Кои сме ние да го ограничуваме тоа и во очигледни услови
кога избирачкиот список формално може само да биде констатирано дека е прочистен, а останува 3/4 од спорните, гласачи остануваат отворени прашања, кој може да верува во прочистување на избирачки список? Дозволете уште една илустрација. Вие на избирачкиот список, ај што значи ги најдовме, нели, не знам, Макрадули, Ризаов и слично. Во МРДПМН тука направи класично подметнување според мене. Значи не можете вие да очекувате дека во таа теренска проверка одеднаш ви излегуваат спорни оние за кои што не само што не биле спорни или имале уредено живеалиште, туку биле државни функционери или се секојдневно присутни во медиумите. Ние имаме случај кај нас член на извршниот комитет, денеска не може да дојде на седница заради тоа што жената одат да ја посетат, нели, теренско испитување. Абе, таа жена го нема сменето своето место на живеење во последните 10 години, кога била советник, кандидат за пратеник еднаш, кандидат за пратеник уште еднаш. А зошто е спорен записот? Кое е обрзложението? Е, тоа ќе треба да ги прашаме сите оние, нели, анкетари, сите оние вкрстувачи на податоци. И уште една работа, откако денеска ја видов интервенцијата на Дирекцијата за заштита на личните податоци, станува јасно дека целото ова прашање е веќе фарса. Ако вие Дирекцијата забранува да се објавуваат избирачките списоци, ако спорните проверки, нели, кои што исто така требаше да бидат ставени на увид на јавноста, а пред тоа со цединја си се шетаат членовите на, Државната изборна комисија, фарсата е јасна. Натаму притисокот кој што се создава врз основа на таквата мачо политика, врз основа на таквите мачо изјави. Тој притисок се одразува врз сите. Значи ние мислам дека ни станува на сите јасно дека ниту времето е доволно, ниту има онај политички стискавец, така да кажам, да се донесе една вистинска одлука. Јасно е дека ова влада и во која што во ваков габарит учествуваат создавачите на проблемот. Јасно е дека таа не може да биде кредибилна за да спроведува кредибилни избори. И тука е веќе прашање на политичка одговорност и на политичка иницијативност. Тоа значи дека е потребна политичка одлука, која таквата влада, односно таквото, во овој момент не можам да го наречам ни мнозинство, бидејќи тоа е едногласие на 111 пратеници, ќе бара лоцирање на тоа кој ќе застане, кои политички партии, кои пратеници, во кој габарит, ќе застанат за промислено креирање на влада која ќе создаде услови за спроведување кредибилни избори и ќе го поддржи процесот, но и процесот на доаѓање до вистината, односно до правната разврска на случаите што ќе ги покрене специјалното јавно обвинителство. Господине Зебери, Ница? Извинете што ќе го поставам прашањето обратно, ама јас не би се загрежил толку за прашањето што ќе дозволи меѓународната заедница, туку што ќе дозволи опозицијата. Значи, за промена, јас се надам дека ниту господинот Зебери, ниту јас не сме страшни, но мислам дека имаше уште еден дел од опозицијата кој требаше сериозно да одговори на некои прашања овде. Да, ајде да го прерипаме тој дел. Не да го прерипаме тој дел, но многу е нешто битно. Секоја прилика мора да се користи од страна на опозицијата, да се обстои и да се застане цврсто на своите ставови. Тоа е прво. На тоа сме обврзани. Ние, барем како либерална партија, сме обврзани пред нашите и членови и симпатизери, колку и да се, и колку и да сакаат некој да ги изголемува или намалува. Тоа е исто да се однесува на секоја опозицијска партија, која утре бара поддршка пред граѓаните за да направи крупна промена. Крупна промена нема да се донесе со постапките само на специјалното јавно обвинителство. Ако така се засновуваат очекувањата, тогаш се прави најголемата штета и тоа обвинителство се печатира политички. Втора работа. Кога ја зборував потребата од формирање на ново политичко мнозинство, ново парламентарно мнозинство, ово кажувам и во една насока, која што сметам дека треба сериозно да си ја земат во предвид партиите во опозиција во собранијето. Значи, илузорно е да се очекува овој пат, дека дека иницијатива за поместување на датумот треба да се бара од ВМРО-ДПМН и ДУИ. Визави ДУИ, тука би сакал да бидеме, значи, и коректни во на омилена во Македонија, како што секогаш се користи тема, етничка. Мнозинска застапеност, мнозинска одговорност бе луѓе еднаш за промена. Значи, треба да се каже и работите да се наречат со вистинско име. Со вистинско име затоа што ние немаме проблем со тоа дали имаме добри закони. Теоретски ги имаме. Ма таа хартија не само што трпи се, туку никој не ја ни почитува, ни спроведува.
Ако некој има илузии, конкретно ако опозицијата, СДСМ и слично имаат илузија дека оваа влада раководена од технички премиер кој е генерален секретар на ВМРО-ДПМН и кој не може да немал информација што се случувало на седниците на извршниот комитет на таа партија, денес кога го гледаме како технички пример, кој треба да веруваме дека ќе се спроведат кредибилни избори. После се ова што го гледаме, после сите овие заплети и расплети, после сите овие информации од Советот на обвинители, од Дирекција за заштита на податоци, ги гледаме сопките. Што треба уште да се случи? Што треба уште да направи? Значи, тој дел од оваа влада што е сега, тој дел значи, на и досегашната власт, што треба уште да се случи за да ние да речеме, е па знаете што, ова вака не оди. Јас мислам дека моментот, што порано, тоа подобро. Второ, истата некоректност се практикува и кон меѓународната заедница. Че луѓе тие ги инвестира своите знаења во еден пристоен, да кажеме, манир, без мешање во внатрешните работи, да ги сугерираат решенијата, кои четирите поглавици решија да ги прифатат неволно, очигледно, ни спржино. Неволноста сега ја гледаме. Се оди тешко. Се согласувам, ние немаме мрдната од мртва точка од 24 април, иако се одложени изборите. Ние имаме формално поместување, но тука нема ништо повеќе од тоа. Конечно, државата е споена со партијата, не само државата, и локалната самоуправа. Значи да ги гледаме сите работи, ако до сегашните партии на власт, може да сметаат на употреба на администрацијата, секогаш сега може да се сметаат на ресурсите на локалната администрација. Да не заборавиме дека голем дел од надлежностите се пренесени там. И конечно, ако зборуваме за реалност и за одржливост, значи ние треба имаме сега предизвици со кои се соочуваме како држава. И тие предизвици, да речеме, околу буџетот на армијата за справување со бегалската криза, односно за обезбедување на јужната граница. Денеска тоа е 15-та вест. Сите сме оптеретени дека дошла мисијата на ОПСЕ, па не знам, влада вика имаме индустријски пораст и тоа све така останува, нели, се возиме меѓу статистика и форма, а суштината ја забораваме на страна. Ние имаме парализирани и во изминатиот период кај нас се создадени параинституции под партиска окупација. Ако некој се залажува дека тоа ќе го реши еден изборен ден, мислам дека тоа е приказка за мали деца. И она што, затоа значи, сега го укажувам како реалност. Ние имаме потреба да си ја преземеме секоја одговорноста, без да се плашиме од тоа како ќе бидеме оценети, значи јас го кажувам без да се, занимавам со тоа како ќе бидеме оценет од симпатизерите или не знам кои членови и раководствата на ВМРО-ДПМН. Луѓе, природно е дека тие нема да се согласат со ова што го кажувам, природно е дека тие ќе гледат во ова штетен предлог за нив. Ама на крајот на криштата, тој што е во опозиција не се води од тоа што е интересот на власта, на неговата конкуренција, туку се води од интересот на тоа што е интерес на државата, што е интерес на граѓаните. После овие 10 години, мислам дека јасно дека баш на тие интереси власта не водела сметка, иначе немаше да го слушаме ова што го слушаме сега. Натаму, зошто ова го кажувам во смисла на одговорност? Ние мораме да сопреме еден процес кој што сега веќе очигледно излегува од контрола. Може да твита до утре Америчка амбасада, ама факт е дека пробија снимки. Како излегуваат, како протекуваат снимките во јавноста, алудирам на баш на ова на кое што вие говорите, на приватните аудио материјали, на кои што сега практично некој реагира во специјалното јавно обвинителство за отворање на истрага. Па видете сега, значи, во моментот кога се избра овој модел на употреба на снимките, кога се стави на ембарго, со кое не се согласуваме, значи, ви забележувате, Либералната партија има несогласување со, слободно можам да кажам, 3/4 од Пржинскиот договор. Едно од тие забраната, односно спречувањето за натамошно објавување на содржините. Тоа беше еден од ресурсите од кои СДСМ не смееше да се откаже. Затоа што тоа е обврска кон граѓаните. Да се стави тоа на јавен увид. Да се стават, значи, содржините, не кој каков еврокрем јадел или кој што си разговарал за подома, па ако сакате и за приватни, емотивни и слични врски, туку целта беше да се обзнани колку не функционираат институциите и каква е злоупотребата на институциите. Ние не отвараме прашање како се движеше македонската берза кога целите светски берзи паѓа, мистериозно на македонската берза расте акции на фирми кои не сте ги слушнале. Значи, тоа се прашање на политичка злоупотреба. Тоа се прашање кои што треба се отворат.
во овој момент кажу и замолу, и снимки од типот новија кои што беа објавувани во последната, во последните 2-3 дена, се под секој ниво. Никогаш не би се користал со такви снимки. И впрочем не се ни користа. Но да не забораваме, еден контингент на снимки очигледно е веќе отворен, пробиен, како сака да кажете. Е, сега, кога, како и зошто тоа ќе застане, е, тоа е улогата на политичките партии. Ако има избори, не сакам да прогнозирам, ама се плашам, сакам да укажам на еден реален страф. Со избори на 5 јуни, со ваков жештување што сега ќе настанови, со сето ово што ќе значи сега една комплетна поляризација, јас само се прашувам уште какви све снимки ќе чуеме и од што све ќе се изненадим. Ке има ли избори на 5 јуни? Ако сакаме да продолжи кризата, ќе има избори на 5 јуни. Ако сакаме одговорно да ги седиме работите, не. Господо, време е за реклами. Веднаш по нив се враќаме со вториот дел од нашава дебата. Останете со програмата на телевизија 21. Почитувани, добро дојдовте назад. Дискутираме во дебатниот магазин Клик Плюс на тема датумот на избори и темпото на истраги на специјалното јавно обвинителство. Со мене во студиото се Иван Величковски, претседател на Либералната партија, и господинот Насер Зибери, поранешен пратеник и аналитичар. Требаше да присуствува и господинот Петре Шилегов од Социјалдемократскиот сојуз, но поради лични причини го откажа присуството. Исто така, уште еднаш да потсетам дека беа поканети и од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски, Павле Саздов и Зоран Илиоски да присуствуваат на дебатата, но ниту еден од нив не се одважи да ја прифати поканата поради неодложни обврски. Господине Зибери, ми останавте должен за коментар пред Етичката комисија за Законот за укажувачи и Законот за заштита на приватност, односно Законот за забрана за објавување на бомбите. Е, вака, јас ќе бидам малку по либерален во толкувањата. Значи, ќе направам една дистинкција, да речеме, од вечерашното неприсуство, да речеме господинот Шилегов вели. Јас сум спречен од приватни причини. Јас искрено се надевам, човечки е да се надеваш дека нели тоа е нешто решливо. Не можам да го оправдам, и то можам да го разберам. Не можам да го разберам отсутството, да речеме, на власта, која воопшто не пројавува интерес да дојде и слично. Исто за сега да го качиме на нивото на бомбите. Ако Заев не ги објавеше бомбите, јас би имал прв забелешка. И ризикот кој што го преземал, го поздравува. Тоа е нешто што сите ќе го поздравим. Но оно што не можам да го прифатам. Запирањето на објавувањето врз основа на политички договор, без предходно дефиниран закон. Па и во дефинирањето на законот, се, значи, натаму останува затворено за јавност. Е, видете, во моментот кога останува затворено за јавноста се, во тој момент доаѓаме до нешто што веќе остава простор за подземно договарање. А кога се плашам дека кога тој тип на подземно договарање нема да успее, надземно ќе искочат приватни снимки, наместо снимки кои ќе докажуваат што се случувало и како се злоупотребували институции за злоупотреба на власт, за добивање на парични средства и така натаму. Загрозен јавен интерес. Так. Не, сакам да го објасниме тоа како дефиниција загрозен јавен интерес. Значи, мислам дека премногу чекавме за да дојдеме до моментот и врз основа на мислењата на Венецијанската комисија сега да одиме кон некое подобрување на текстот. Изгубено е време. И за волја на вистината, тие вистини морат да допрат до граѓаните. Затоа што довербата за да се зголеби не во политичките партии, во политичките партии мислам дека реално, оне што викате, морален кредибилитет во политичките елити. За Македонија израз политичка елита, мислам дека е толку претенциозен и толку дарежлив, да, знам дека ова не зборува добро за многумина, вклучително може би и за мене, но оставам тоа да го цени јавност. Второ, за каков ние тоа политички образ зборуваме, во земја во која? Веспружуваат на насловна страна по партиска нарачка, веспружуваат на земја при апсења, местење и слично по партиска нарачка, во која се гледа дека секоја изјава која што била пренесувана, односно цели уредувачки политики биле креирани. Дали ќе земе веродостојноста за точна? Е, па ја земаме за точна. И се тука не поставуваме, тоа е веќе аксиоматско барање. Втора работа, односно нешто што натаму мораме да го расчистиме. Ние ово општество мораме да го соочиме со фактот какви политички во наводници елити
го раководеле толку долго време. Трето, оно зашто ќе се согласам. Подсетувајќи се на сите афери, од, ако сакате, УВО, или големо УВО, до сетата на таму, се знаеше до каде застанува. Застанува до степенот на злоупотреба на институциите и докажување на злоупотребата на институциите. Ама натаму, во приватно, кој како што реков, кој каков еврокрем купувал или кој со кого што сакал да си каже емотивно по телефон, тоа е веќе недопустиво. Е во моментот, значи ово кажуваме луѓе кои што ниту сме располагале, ниту располагаме, ниту сакаме да располагаме со такви материјали затоа што не е битно дали ги има снимките, туку треба да создадеш институции преку кои такво нешто нема да се случува. Треба да се знае дека политичкиот противник ти нема да го следиш во телефонски разговори. Затоа што, да бидеме и на чисто за уште една работа. Ако Заев е предал, дали прочитавме колку беше, мили, тамо, колку снимки, 600.000 или слично. Ако Заев предал 600.000, Груевски има 1.600.000 снимки. Тие служби биле тамо. Ама како дошол до нив? Луѓе, прашањето се две. Не само како дошол, туку зашто сте снимале? Ако некој друг снимал, значи да ги вратиме работите на сам почеток. Ако некој друг снимал, какви служби сме имале ние во овие 10 години што дозволува дека кој што сака да си прави и да си снима? Значи тоа е и суштинската институционална нефункционалност. И затоа ќе се згрозуваме на вакви настани, кога ќе видиме дека приватноста овдека на 2 милиона луѓе е изреметена од сам почеток. Во 2014 опозицијата објави аудиоснимка која практично не беше објавена во тој пакет на бомби, се однесуваше на случајот Македонска банка за 1,5 милион евра кеш. Случајот заврши само пред Граѓанскиот суд. Очекувате ли можеби специјалното јавно обвинителство да постапува и по тие случаи со оглед на тоа дека временската одсечка е таа? Не би сакал да шпекулирам, можеби господинот Зибери тука подобро може да направи правна локација. Но јас ќе го кажам тоа што е наше убедување и при анализата значи на самите бомби при самата така да кажеме содржина што се слушна во 2014 година. Кој вратиме ретроспективно работата. Тоа е прва, ако сакате, бомба. Дали е дел од исти пакет или не, немам намера да навлегувам. Но тоа е првата бомба. Јас мислам дека би требало да се занимава и со тоа. Затоа што подсетувам злоупотребата на власта е со цел злоупотреба на моќ. Политичката моќ во услови кога сте законодавна, извршна и судска власт е нешто несопирливо. И затоа ако се сеќавате и преди кога зборував за чудните берзански движења. Моќта денеска не е во тоа дали не знам дали ќе направите, дали ќе имате што знам ваква или таква дозвола за легализација на 10 метри квадратни или на 100 метри квадратни. Гледате дека сега законите се донесени така да сето тоа се легализира на брзина. Не бе, моќта е во нешто друго, додека се фрла коски во јавноста за привлекување на јавното внимание, очигледно моќта била користена за дислокација на огромни финансиски средства. И тоа се прашањата кои што треба денеска да ги расчисти специјалното јавно обвинителство. И после, да се изборуваме отворено, треба да најдеме начин како тие средства да се вратат во Македонија. Значи, затоа и преизвика кога зборува и околу изборите, датумот на избори е небитен во овој момент и искрено речено сметам дека да, 5 јуни не е доволно, нема да биде доволно подготвена ниту атмосферата, политичката атмосфера е убиена во Македонија, политичката доблест е непознаница, ниту се создадени институционални услови што после. Дали тоа значи дека до сегашните 4 милиарди евра што се проценете дека транзицијата ги однела од Македонија, дали значи дека уште една милиарда сме додали на тоа конто на првиот посттранзицијски период? Тоа се прашања на кои што и тоа, како мора да ги одговориме? И тоа морат политичките партии да го одговорат. Тука се потребни прашања и консензуси за многу, многу болни теми, вклучително и ова. Како што се потребни прашања и консензуси и општо размислување и за прашања на одворешната политика. И кога зборувам за ново парламентарно мнозинство, дозволете, знам дека сега ова што го зборувам е раз. Но дозволете да го кажам и следното. И во 2014, кога ја понудивме платформата, во која зборувавме за потреба од концентрациона влада, ние не зборувавме за исклучување на ВМРО-ДПМН. Зборувавме за исклучување од таква влада на Груевски и неговите соработници. Затоа што ако сакаме да зборуваме за посубстанцијална
концентрациона влада. Да, таа очигледно ќе мора да најде на опозиција во оние кои што се подготвени да аминуваат, така да кажеме, состојби со кои што сме соочени сега, слушајќи ги и тие бомби, гледајќи ги и овие сите развои во специјалното јавно обвинителство. Но токму тоа треба да биде основата од каде ќе се исцрпи нова политичка одговорност, генерација, промисла и да се стави крај на дневни препукувања кои што се само маска за суштинска кражба на иднина на цела една земја. За да не звучи ова премногу догматски, сакам да поедноставам. Потребно е, значи, да се дојде до такво ново мнозинство. При тоа не смее да се инсистира одговорноста да се лоцира само на ДУИ или ДПА, напротив, таа одговорност треба да се бара и во СДСМ, и во неговите пратеници, значи, таа енергија, а за волја на вистината и во дел пратеници на ВМРО-ДПМНЕ. Дали е тоа мишен импосибл? За многумина би звучало така, но невозможна мисија во политиката нема. Господине Зебири, сменет ли е политичкиот Перичковски сосем на крај истото прашање и за вас? Неофицијално пред почетокот на емисијата дискутиравме за партиските рейтинзи. Што очекувате на следните избори? Каква ќе биде големата слика во Македонија во однос на политиката? Па вака, да ги поделам одговорот на два дела. Нема да кажам дека ќе бидам краток, затоа што тоа во Македонија значи доста долг одговор. А немаме многу време за тоа ве прашувам. Да, да, да. Значи, она што нас не охрабрува е дека и врз основа на последните податоци на кои што дојдовме врз основа на истражувањето и на Брима Галуп, се охрабрувачки за нас, но сега немам намера да се како да кажам, фалам со нив, затоа што тоа е во моментов и небитно за општата политичка сцена. Фактот што сме ги нашле нашите фокус групи. Фактот што сме успеале да допреме до фокус групите што сме ги поставиле, особено во урбаните центри, за нас е показател дека слободно можеме и треба да го засилиме начинот на действување на Либералната партија и темите за кои зборуваме. Од друга страна, оно што не охрабрува и генерално е дека меѓу етничките, така да ги наречеме, кампуси, надминати се предрасудите и особено, значи, и кај македонците, и кај албанците, особено во мешовидите средини, тие предрасуди не постојат. Значи, подготвеността за и потребата од соработка, па ако сакаме и заеднички настав, ја детектираат сите етнички заедници. Дали ќе има храброст или не за такво нешто, тоа не зависи само од Либералната партија. Ние, значи, ставивме на располагање 10 принципи за кои што сме подготвени да соработуваме со сите, па и предизборно да настапуваме. Но, она што сакаме да се избегне е цело време, значи, да се држиме до клишејата. Да, изборниот модел не одговара и нема да биде лесно. Но во политиката пак и ништо и не е лесно. Треба да се земе во предвид една очигледна ситуација во која ВМРО-ДПМН со широкиот спектар на коалициони партнери кои го има во себе, тешко дека ќе може да биде поразена на избори во кои има само фронтален судир на две платформи. Всушност, детантот, ако така сакаме да кажеме, нова политичка крв која веќе почна да шикта и со сите објави кои што се случуваат низ електронските медиуми, станува јасно дека ќе биде потребен и е потребен, нема да го наречам бафер зона, нема да го наречам мост, туку еден ентитет кој што ќе овозможи таа транзиција да се случи многу по-релаксирано, при што владењето на правото мора да остане суштинска цел, што значи дека за криминал компромис не може да има. Охрабрувањето што докога го добиваме и заради адресирањето на така да ја наречам една урбана политика. Значи, ора што сме го расчистиле е дека ВМРО со ВМРовски мерки не може да се поведи. Копирањето на мерки, на однесување, на вокабулар, ниту сме имале намера да го применуваме, ниту пак би сакале некој да го применува. Затоа што многу е јасно. Тоа што еднаш го имате како оригинал, нема потреба да го копирате. Да сме го сакале тоа, ќе сме го поддржувале тоа. Исто да се однесува и на гласачите. Гласачите во оваа една година имаат постигнато зрелост да можат да ни држат лекции на сите ние што овде зборуваме, и не само овде, него и воопшто во сите медиуми. Гласачите се зрели и особено стекна чувство за оние нијанси кои што многу политичари се обидуваат да ги направат дека граѓаните не може да ги препознаат. Не, не е точно, не ги подценувајте. Оно што е исто така особено битно е дека сите оние масовки,
од типот отворени денови за идеи, па нели даја твојата идеја за правење на програмата. Таа е завршена приказка. Значи тоа е прочитано. Дали клиентелизмот во одреден момент ќе надвладе или не, ќе зависи кај поединечен гласач, но не кај сите гласачи, ќе зависи од личните карактеристики и состојбите со кои еден гласач или некој гласач ќе се соочат. Затоа, не велам дека е се розово, напротив, многу е тешко. Ќе биде особено тешко, значи јас сигурно што кажувам и секаде. Јас верувам дека ако се кога ќе се знае кога е денот на изборите, за 60 дена пред тоа сите бизнисмени ќе отидат на продолжен одмор година. Затоа што до овде име веќе од давање пари за кампањи, за помагање за нешто што потоа како институции и слично ќе упропасти економијата. И на крајот на криштата, ние со економија овде заборавивме да се занимаваме. А основната цел на политиката не е да ги остварува само политичките интереси на поединци, туку економските интереси на граѓаните. Да.